Централното градско подрачје на град Струмица секоја година добива новогодишно украсување. Општина Струмица улиците и булеварите ги украсува со светлички елементи, голема елка и лампиони. Но она што секако помалку изненадува е сумата на пари што се троши за украсување. Оваа година Општина Струмица ќе инвестира околу 35.000 евра или без малку 2 милиона и 200 илјади денари. Да потсетиме, само минатата година оваа сума беше 2,5 милиони денари. Секој би се согласил дека украсувањето е добро и дека за повеќе пари секогаш може и подобро. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ смета дека во моментот во државата се налага потреба од вложување во поважни и итни работи, како што се здравството и социјалата. Предлагаме алокација на оваа сума средства за набавка на амбулантно возило. Амбулантното возило да биде подарено на јавна здравствена установа во општина Струмица. Ваквиот чин ќе покаже дека власта се соочи со реалноста во државата, посебно со состојбата во здравството и работи на подобрување на условите за вработените и пациентите.